Албанската опозиција остро го критикуваше законот за игри на среќа, вела дека дури намерно во одредбите на овој закон со кој се предвидува објектите да бидат лоцирани најмалку 500 метри од училиштата, ги навел само обложувалниците, но не и казината. Најпрво со европско знаме, а сега сакаат со сицилијанско знаме да го протуркаат овој закон, вели Изет Меџити од Вреди. Од албанската опозиција бараат итно да се остранат не само казината, туку и обложувалниците. Членот за остранување на игрите на среќа 500 метри од училиштата не ги вклучува казината. Значи тие не само што нема да се намалуваат, туку ќе се множат, со што ќе се зголеми бројот на апарати за да ги одерат уште повеќе граѓаните. Итно бараме од сицилијанскиот клан да трне рака од масакрирање на нашето население. Итно бараме не само 500 метри, туку целосно да се остранат и не само обложувалниците, туку и казината. Но ваквото тврдење го негира Арбар Адеми од ДУИ. Тој вели дека и казината се опатени со овој закон. А кој е против донесување на овој закон? Мафијата на казината, обложувалниците и одредени политичари заробени од нивна страна. Предлог законот е достапен за јавност. И второто читање поминаа во собрание. Можете слободно да читате таму. Што се опфаќа, ние бараме дистанца да има 500 метра и на казината, и на обложувалниците, и на сите тие што организират игри на среќа. Покрај тоа што ќе има казина во секоја улица, Артан Груби дал и 4 лиценци на фирми за онлайн казина, кои биле регистрирани пред само 2 месеца, обвини Меџити. Покрај проектот казина во секоја уличка, Артан сега успешно го спроведува проектот казина во секоја куќа, давајќи 4 лиценци за онлайн казина на компанији каде партнер е Прпарин Байрами, кој сега добро позната личност, кој ги извршува наредмите на кланот. Државна лотарија Моцарт, основана во јануари 2024. Државна лотарија Везув, основана во јануари 2024. Државна лотарија 77 Биц, основана во декември 2023. Адеми тврди дека монополот на казината го има опозицијата. Интенцијата на ВМРО ДПМН и заробената албанска опозиција од страна на ВМРО ДПМН е да не се донесе овој закон за да продолжи монополот на некоја одредена фирма која е основана на криминален начин пред неколку години. Инако законот за игрите на среќа веќе беше изгласан, но председателот Стево Пендаровски не го подпиша указот. Тој побара законот да се врати во собрание и да се донесе поредовна постапка, а не како што претходно беше изгласан со европско знаме.